До која возраст би сакали идеално да живеете? До 80. До 80 и брат? До 100. До 100. Многу е 100, че те болет ноце, колена, све, кичма. Не се живеј на тие периоди. Па се додека имам пари. Од прилика бројка нека или... Па ако живеам до 99 би сакала до 100, да удрам, знаеш, како да кажам дека сум живела до 100. До 101. Добро. Али во добро здравје. Доста е 75-80, доста е. Мислам податаму дека ќе сум на терет на пензискиот фонд. Се смеам, мислам дека е доста. Па да ви кажам искрено дека животот има квалитет. Тоа може да бидат и 50, и 60, и 40, али кога нема да има квалитет, тогаш веќе нема смисла. Луѓето денес живеат подолго од кога било претходно. Но поентата не е само во долг, туку и во добар живот. Истражувањата потврдуваат дека тоа се базира на комбинација на начинот на исхрана, одредени други навики, начинот на размислување исто така, што допринесува одреден број на луѓе да доживеат, да дувнат 100 свекички на тортата. Денеска се обидуваме да откриеме што е она што луѓето ги прави витални и среќни и како да почнеме да работиме на тоа уште денес за едно посреќно утре. Ова е реалити чек. Митови, наука и вистински живот. Очекуваниот животен век е еден од најјасните показатели за квалитетот на живот и севкупната благосостојба на една земја. Просечниот животен век во светот во 2024 бил околу 73 години, во пораст од 66 во 2000-тата. Сепак, некои земји се издвојуваат по својата исклучителна долговечност. Луѓето кои живеат во така наречените сини зони, Икарија во Грција, Окинава во Јапонија, Сардинија во Италија, Никоја во Коста-Рика и Лома Линда во Калифорнија, рутински стигнуваат до средината на 80-тите години. И надвор од сините зони, најдолговечни нации како Хонг Конг, Швајцарија, Сингапур, Италија и Шпанија постојано бележат животен век од 84-85 години за жените и 80 плюс за мажите. Во Македонија животниот век е околу 75 години, речиси една деценија пократко од водечките земји. Така наречениот здрав животен век е уште понизок, или околу 64 години, што значи дека многумина живеат долго, но не и здраво. Како главни виновници се дефинирани екстремно високото ниво на пушење, над 48% од возрастните, и загадениот воздух. Овие два фактори не рангираат меѓу најлошите во Европа, го скратуваат просечниот животен век и ја зголемуваат појавата на болести. Изборот на храна која ние сакаме да ја нарекуваме медитеранска е исто така дискутабилна за целокупната слика за здравјето на просечните македонци. Во овој експеримент се обидовме да влијаеме на нивниот избор, користејќи податоци и аргументи за храна која ќе им купи дополнителни години живот. Твојот избор меѓу чизбургер и пица? Чизбургер. Чизбургера? Обавез, немаше. Не си љубител на италијанска храна? Сум љубител на паста, например, али... Ајде да пробаме сега со паста од алеките. Па паста најверојатно меѓу вие две, пошто нека може и поздрава да ја направиш, например, паста. Не знам дали супава има шанса со пастата. Што супа е? Не, ова е од леќа, мислам. Пак пастата, не знам, поише ќе ме најаде најверојатно. Со салата, која што е здрава, имаме нели некакви анализи дека додава 3 до 5 години долговечност. Би избрал сега салата. Ако ова додава 3 до 5, ова ја подкрива границата на 8. Двете се добри сега, не знам, како... За да те најадат, најверојатно ова поише ќе те најаде ориз и граб. Али... и со двете. Меѓу нив двете? Па, ако треба да одберам меѓу нив двете, ја преби пицата. Пица или паста? Пица. Тоа е супа. Пица. Мора нешто да се од нешто да се умре. Додава 3 години. Ако Ова јадеш може и салата. комбинација да се јаде, например. Не Прво би салата во искуваш. пица. Додава 8 години живот Ориз со гравче. со гравче, посебно, фала не.
сепак На ќе сметка остане на пицата, пократок. Да, Барем среќен. барем среќен, да. Пица или чизбургер? Чизбургер. Чизбургер или паста? Паста. Паста или супа? Паста. Ако ти кажам дека супата, ако се јаде редовно, додава 1 година живот, Нека биде супата тогаш. ова додава малце повеќе од 1 година салатата. Тогаш салатата ја бирам. Азиска животот. храна, Ориз. Искрено пица. пица или паста? Паста. Сакаш италијанска храна? Сакам. Повеќе, например, од супа? Па да. Повеќе најадува од супа. Паста или салата? Сепак паста. Паста или ориз? Паста. Чизбургер или пица? Чизбургер. Чизбургер или паста? Чизбургер. Чизбургер или супа? Чизбургер. Чизбургерот или 3 до 5 години живот? Чизбургер. Ова додава ваков тип на храна до 8 години живот. Значи, ориз, граф, Не ме интересира тоа, повеќе ме интересира вкусот. Чизбургер сепак. пица или чизбургер? Чизбургер. А паста? Паста нека е тогаш. Супа. Супа. Супа или салата? Супа. Графче со ориз или супа? Ориз. Колку сме спремни да прифатиме промени во изборот на храна? Дали сме конзервативни во контекст на прифаќањето на молекуларната гастрономија која ги спојува науката и вкусот и сосовите стануваат пена, а храната добива нова форма, текстура и магија. Ова не е само кулинарство, туку експеримент што ја менува и идејата за тоа што значи да јадеш. А ако имавте чувство дека научниците се здодевни, да влеземе во лабораторијата на професор Јана Клопчевска. Од лушпа од кафе прави перници, од молекули прави гурмански сензации, а од науката – шоу. Ти благодарам што ни дозволи да ти бидеме твои гости и што ми дозволи прв пат во животот да облачам бел мантил и одма се чувствувам дека добивам на кредибилитет. Така. Како Се се чувствувам дека можам и да готвам ако сакам, ама не морам. не можеш. Можеш и експерименти да правиш. Ова е твое дело? Да. Ова е моје дело 10 години. 10 години. Оваа година 26-та правиме 10 години. Ти си пионерот на молекуларната гастрономија. Што значи тоа? Тоа значи Вака звучи многу комплексно. јадење храна во ваква форма, не само желе, туку и алгинати, агари и сите што ги користиме внатре средства, се автохтони за азиската храна. Ама пренесена во Америка, пошто Америка секојаш сака да е ин. Кај нас шпанците се некако најинтересни, највеќе посветуваат внимание. Ова е уствари молекуларната храна, истата храна што јадеме, ама во друга физичка форма. Че треба скроз различно да биде. За нас македонците ова изгледа како за ужина од сабајле пред кафе. Па сега ние се кебапчиња. Не се плескавици, не се бургери. И некако вака кога ќе кажеме дека еве ова е храната можеби на иднината, луѓето добиваат впечаток дека ова тоа што се јаде и во ракетите што нели со астронаути одат на така е на почнато. екскурзии низ вселената, така е почнато, Така ова е е тоа. почнато. Па генерално хасап системот е наса почнат. Све што е иновативно е таму почнато, прво се тестира таму, после доаѓа нели. Сега разликава е тука што хранава во различна форма. Значи да речам дека треба да биде ајде чипс од лешник или нутела во прав, сега немам тука, ама често ја користиме зашто во прав. Да биде најразлично да биде формат или на пример алкохолот испарува. Не се пие течност и директно влегува во крвта преку машинки кои го инвертираат, го загреваат и почнува пареа да настанува на точка на вриење на алкохолот, над 60 на етанол и фактички ти со цевка го вдишуваш. Значи не го пиеш алкохолот, ама па многу побрзо фаќа така. Поентата на ова што е се малечко е да зафаќа помалку место или да е полесно за одгледување и за работа со овој тип на храна. Значи не се плескавици, не се палачинки, не е паста, не е пица.
Значи човекот вака со око јаде. И сега ако му го сервираш јадењето или ајде храната или оброкот во некоја форма, се работи за experience, значи све оно што сакаме ние во оваа време на конзумеризам, нели сакаме поинаков experience да доживееме нешто што не знаеме, па не води некој кроз таа храна или не знаеме каде е храната, па скриена е некаде, па ја бараме, сме послужували на зелени површини. Многу интересен концептот на ресторани кај што не знаеш кај одиш, само добиваш локација, не знаеш дали е стан ресторан или што и да е, и на крај доаѓаш и нели ти се спрема пред тебе, знаеш шефот, да речем на сам чаршаф да нема тањери или слично. Че се работи за експириенс и за шоу. На некој начин храната се менува состојбата и ти еве не знаеш или тука што. Јас немам појма што е ова, ќе тестираме сега и ќе се обидеме да погодиме. За оваа храна се работи треба да си food scientist. Зашто треба да го знаеш и рокот, треба да знаеш и што може да настане, дали потенцијално му вли квасти, колку дена во фрижидер, на 4, на минус 18, колку да се фрижидерите. Затоа треба малку повешти луѓе, ова не може секој да го прави да го работи. Како е комбинацијата на оваа храна во споредба со нашата регуларна храна, балканска, медитеранска, во поглед на калоричност? Не е калорично, затоа што сите на база хранова се викаат биополимери. Тоа значи не е полимер како пластикиве, него јадеш и не се дебелеш. Да. Ова е таа храна. Да. Зашто многу малце калории има. А сици? Ајде ќе пробаме. Зависи како ќе се наштелуваш, ако очекуваш пилешки прсти, нема да си сит. Ама пошто многу луѓе очекуваат и некогаш стандардно прашање ми е, абе знаеш како, викам јас вакви 3 да изедам и нема заситува и тој се што како делува биополимерот, како филериве што се ставаат во лице, нели? Се бабри со пиење на вода, истова и во хранава. И тебе цел желудникот ќе ти го наполни со малце калории, ти ќе бидеш сит. И имаш чувство дека си најад. Да, ама ако претходно мислиш дека скара ќе јадеш, ќе ти се јаде после тоа, нели? Сега да бидеме реални. Да. Кој е суперхеројот во молекуларната кујна? Значи некоја состојка што стварно може да се користи често во се, вкусна е или е привлечна за око. Нутела во прав, маслиново во прав, кокосово, све што е масна фаза, ајвар во прав сме правеле, многу се интересни. Лесно се, знаеш, во теглички се ставаат и... Значи како македонците ќе обреживе ајварот во прав? Не знам. Ајвар во прав со сирење во прав. И интегрална палачинка. Сакам да тестираме, не ни откривај ништо што е што, да се обидеме, да го препознаеме вкусот. Значи, ќе се приклучам на фокус групата што ќе тестира, затоа што ништо немам јадено од сабајле, гладна сум, да видам колку ќе се заситам од ваков тип на храна. Морам да ти кажам нешто, пред секоја, пробување и после секоја пробување те молам Роса да се напиеш, зашто вода. Мора да го неутрализираш вкусот на храната. Секој следен вкус да може да биде препознатлив. Добра насока е ова. Кој тањер ви изгледа најпривлечно? Мене тој. Затоа што сте го виделе ова по кетеринзи, знам. Не, заради зеленилото, затоа што ајде повелете, пробајте од зеленилото. Значи сега вода или? Па прво земи од тука. Ајде ќе земам ова. Само да ви кажам дека ова зеленило не се јаде декорација. На времето баба ми кога ги правеше. Значи, вкусот на традицијата претворен во молекуларно. Ништо не се споредува со кујната на баба. Стварно тоа ме потсеќа. Како беше, или молекуларна или? Да. Јана ќе ни кажеш што јадевме? Да, јадете чипс од лубеница, корпа со маршмелоу, јадете диња кандирана, јадете исто обланда, ама јапонска. Зашто прашање во јапонска? Да, и како дошла јапонска кај нас? Што може од ова да се жртвуваш? Шверцував. Што да правам, немав избор, купив уште еден куфер во Јапонија, го наполнив цел со храна и го чекирав. Значи, од овие работи овдека не може ништо да се најде кај нас. Па нешто може, нешто не, ама еве на пример, да речеме сладкото не може да се најде, не може овие како сунгерести, кубети, желињата може да се најдат, сливите што се во средина и така. Нешто може да се најде, нешто не. Мислам дека е добар десерт. Добар десерт. Вкусно е, многу е вкусно. Нели? Иако не изгледа како десерт на кој што сме навикнати. Да може в 2 куфери ќе чекирав, ама. Сега Роса. Да. Вие си имате чаша? Да, имам и јас. Да. Семкава се јаде? Се јаде. Суба е. Не. Или мораш да го пробаш многу вкусно. Да. Замисли лубеницава, пошто е чипс, уште да е лута. Замисли сирење од озгора да има лубеница за сирење. Не знам, во Азија све може да се. Пробајте го јапонскиот.
Десерт. Јапонскиот шверцуван десерт. Шверцуван. Стварно? Да, и камчето се јаде. Чоколада. Само тоа зелениот горниот дел е декорација. Декорацијата не ја јадете? А кај е црешето од внатре? Отиде. Ова е солено. Тргнавме обратно? Да. Што е? Тргнавме. Кикирики. Во оваа храна не се знае кој е солено, кој е благо и оно може да биде и обратно, може да биде и по редослед, зависи кој како клиент сака. Зависи како сакаме ние да јадеме, нели? Во другите кујни секогаш е мешано оде и солено и благо. И после секоја вода вемо. А ова е мини палачинка, лелема е солено. Солено. Солено, а после и благо. Да, тоа е тука е што се да има некоја завршна нота, дали сладка, дали солена, да не се знае што се јаде, да е измешано буквално. Сите се такви кремови, благи, на солено послужени. Дали може човековиот организам да се привикне да јаде само ваква храна? Па може Доручек, пробаме. руцек, вечера, ужинки. Знам дека не е за она баш буквално секојдневно користење оваа храна, зашто е повеќе да има визуелен ефект, повеќе да биде експириенс различен, ама може да пробаме. Еве ја никој што сум пробала да се хранам само со ова. Па нутритивни ефекти ги задржуваат сите. Да, ги задржуваат својствата, некаде губиме заради топлина, зависи како, ама во принцип ги задржуваат својствата, да. Але сега нутритивно треба да ја фортифицираме за да биде толку нутритивно. Ова со пиво оди? Ау, да. И ова да го пробате. Ајде пробајте, да видиме тоа што е. Камчињата ги знаеш. Да. Еви ова кој е доброволец за оваа палачинка. Мене ова ми личеше на рендано чоколадо. Ова е многу солено. Но е солено. Тоа е чипс од лешник. Солен. Има и неутрален. Не е благ. Чипсот од лешник. Благи чварки. Благи чварки. Благи чварки. Еј, добро е ова. Благи чварки. Ќе ги ставам на мени благи чварки. Јапонско јаболко. А ова што е? Ова не го тестиравме. Ова се смокви? Што се сливи? Не, пробајте ги, кој ќе биде храбри од што ќе проба. Ајде, сливи. Ова со кавијар. Само стави го директно ова. Лапни. Сега тоа е чуден вкус, знаеш. Слива ферментирана, како зимница. Ќе почне да ти се тресе камерата. Јапонска слива е тоа. Има и ајвар. Еве ќе тестираме и ајвар во прав. Ја и тој без прав не го јадам така да. Замисли, Не шарска во патриотски прав. беше ова. Шарска. Ова е многу добро. Ова е многу добро. Ако мислите дека 50 или 60 години е средно доба, во Јапонија тоа е само полувреме. Тоа е државата која е на врвот на листата по долговечност. Има 100.000 граѓани кои што имаат поминато границата од 100 години. Од нив 88%, односно 9 од 10 се жени. Денес не сме во Јапонија, но сме сепак на нивна територија во обид со јапонската амбасадорка да ја откриеме тајната која стои зад овие бројки. First of all, thank you very much for your interest in Japan and also the Japanese lifestyle. As you rightly said, we live long, but not just to live long is our objective, but also to have a healthy, long and enjoyable life. So this is our goal, and there are probably 3 reasons at least why we have a longest life expectancy in the world. For female, the average life expectancy is 87 years old, and for men, 81 years old. And the 3 reasons, as far as I understand it, is first of all, healthy food. So healthy, so eating habit. This is the first reason. And secondly, very good, so healthcare and very good standard, high standard of medical care. So this is the second reason. But the third reason, it is very often forgotten or neglected. The third, and for me, the most important thing is the consciousness among the population about the health and health condition. So I think these are the 3 most important reasons why we can live longer than in other countries. When I was watching the statistics and doing the analysis of what was happening in Japan in the past 60 years, there is a huge increase in this
not as much from the 60s, but after the 80s and the 90s, especially with the beginning of the new millennia. At the beginning of the new millennia, there was only 10,000 people around 100 years and older, but now you're about to reach 100,000. As you mentioned, 88% are women. Average year, as you mentioned, 87. It's almost 12 years longer than the average Macedonian. Yes, yes. So talking about the life expectancy in Japan, also in the past, about 40 or 50 years ago, we lived 10 years shorter. That means in these 40, 50 years, we improved our situation dramatically, and several reasons are probably explained. One of them is also, as I said, very good healthcare system, and one of the key for our health system is preventive care. That means there are different types of services provided by the government, by the municipalities, and in the past we paid great attention to the care after people cannot move, or for instance, or people get ill and sick and they cannot move. After that, the government, the municipality intervened and provided help. But we changed our mindset. Prevention is more important than aftercare. And even though you are still active and healthy, but you can receive the special services as a preventive care. For instance, you can join the social life, chorus, and exercise almost free of charge. This is one part of our social security network. Something switched at the beginning of this millennial, and that's why maybe as a result people are living longer and more fulfilled life. What do you think the lesson they learned was? The lessons probably... Maybe to work less, or to stress less, to enjoy life more, maybe social circle, maybe family, maybe habits during the day. In the past, people tend to think probably I'm going to live 60, 70 years, but now people think about probably I am going to live 100 years, and now half of women reach 100 years. That's amazing. So please think That's about an amazing numbers. You are going to live 50% Very possibility optimistic. you are going to live 100 years. So you have to think about well in advance how you live after your retirement. So probably this is a dramatic change in the society. What about the younger generation? What are the first things that young kids are learning about how to take care of their health and their body, and the way they eat and the way they socialize? In Japan, it is very common. The school meal, hot meal, is provided by the school for the lunchtime. And every month, we can have a monthly menu from school, and we check every day what we can eat, and for instance, what is main dish, what is side dish, and what kind of protein we can have, and what kind of fat, carbohydrate, and vitamins from vegetables. From day to day, and the menu is made for 1 month. Yes, for 1 month we can have an overview what we can eat this month, and each time, so one lunch is crafted by expert, nutritious expert, and we can have different types of nutrition in one meal. Vegetable and hotly fruit cooked that I can in see. school. And always a protein soup and vegetables, and also either rice or bread or noodle is also provided, so that in one meal you can get a perfect balanced meal. So this is what I learned as a small children at school. And secondly, every morning all the children go to the school ground and do the exercise, 5 or 10 minutes. This is together. something that you must do. Yes, everybody. You has cannot to skip do it. And all across the country, not only in one school, in all the school, so primary school, all the children do that every morning. So all the Japanese people can do the specific exercise, 5-10 minutes, very
short one and very simple To move the one. whole body. Yes, but so I think it is very good for the whole body, and I am doing that every morning. Yes, if I wake up, You have your I do routine it for because, exercising? because I feel very comfortable and healthy. So when as I started as a small children, when I was 6 years old, and I continue so nearly 45 years, and I truly enjoying it, and it's very good for the health. We all know about the concept of ikigai, the purpose of life, the meaning of living. How does this concept, but we know what we read. I'm not sure that we are practicing it. How does this concept influence the way people in Japan age? Does it has a huge influence on decisions that you make during the day, how you approach when you have a difficult time maybe? Ikigai is a special word, and I was very surprised to know that you also catch the word ikigai. Ikigai is very difficult to translate, but probably the purpose for which one can live, and the reason or purpose of the life. And probably the word ikigai is very important, especially for your retirement. So I'm still working, so I do not think about what is the reason of the life, because I have a lot of things to do. As a working mother, I was so busy. I have to take care of my children. I have to do everything at home. I have a work and also career step. I was so busy. But probably after retirement, if you have a plenty of time, you have to think about what I am going to do today. I have nothing to do. So ikigai is extremely important for the elderly people after retirement. And there are many people in Japan, even after retirement age, they continue to work. So they or don't change feel the work. hopeless that when they wake up there is nothing to do. So they Just fill up to basically their... stay home and sit down and nothing to do. This is not enjoyable life. That's why they try to find something, hobby, or some job, small job, or some socialization. Everybody try to find something meaningful for everyday life. So this is the meaning of ikigai. And I think it is extremely important to make you, how should I say, vivid and active. So when you think like this, you don't get scared of getting old? I myself am not afraid of getting old, probably because my father is already 99 years old, and he is living alone, and he can take care of himself. Washing, going shopping, and go to the doctor, cleaning, he can do everything. He does this by himself? Yes, he does everything himself, and he enjoying dancing, social dance, really? and he's enjoying singing in karaoke. Според глобалните податоци, дури и ако промените во секојдневието дојдат подоцна во животот, здравите навики можат да ни додадат 5 до 20 години животен век. One suggestion, one advice that you can give to, let's say, people that are now in their mid-age, how to live longer and how to have a better quality of life. One thing that you can say, what would that be? In terms of the food and eating habits, what I can recommend to you is to eat not 100% of stomach, but 80% of stomach. There is a saying in Japanese, hara hachibunme, that is 80% of your stomach. Exactly. You shouldn't eat food, but 80% is a nice amount for you. How does the life here looks to you from the perspective of someone who was born, raised, grew up and made a career in Tokyo? Positive side is I am truly amazed and surprised and fascinated by the friendliness and the hospitality and openness of the people. Japanese people are relatively very shy and not good at socializing, but in this country people are so open, helpful, and so warm-hearted. So I think it is the best thing of this country. On the other hand, so I was a bit concerned about the
eating habit. Because if I go to the restaurant, if I buy something, most cases it is too salty for me or too oily, too fat, and the portion is too big. So, and also people smoke a lot. Yeah. So I am a bit Unfortunately. concerned about the consciousness, health consciousness among the population. My recommendation is that each and everyone should pay a little bit more attention to the health and what kind of consideration should be given to stay fit and healthy. Кога би имала, да речеме, Добро. една волшебна таблетка која што ќе ја земеш во текот на денот да ти замени храна, која што знаеш дека е штетна, што би заменил? Што би заменило штетно? Ултрапроцесирана храна. Тоа значи кремови, сосови, таква работа секако би ги заменила. Значи само плесам, само чиста храна, ништо да нема. Значи месо, ориз, салата. Никакви вкус? сосови. Затоа што Таблетата? да. Че да поиме на омилен вкус. Може да ставиме тука некој флевор да биде Малината преска најдобро да, ни помина во да, фокус многу група. сакам малина. Многу. Може да биде со вкус на малина таблетата. Да ми ги замени тие сосови што се ултрапреработени, зашто тоа е многу Масното. Да. Тоа ни ги ствара тие денешни, мислам, таа скриена сол и шеќер што ни ги гледаме, ни ги ствара денешните болести модерни. Не дека кај нив нема. Меѓутоа помалку има. Да те носам на мача сега. Ајде. Ајде. Знаеш, имам пријател кој што во неговиот кафич пише анти-мача society. И Стварно? ако ме види, знаеш, ќе рече каде бе јано. Види, сигурна сум дека ако има нешто анти, мора да има и про. Значи идеме кај тие што се про мача. Науката нуди 5 трикови за долговечност. 7 до 10.000 чекори дневно, односно физичка активност. Замена на индустријската храна со природна. Најмалку 7 часа сон. Квалитетни пријателства и доза оптимизам. Интересно, но истражувањето на Харвард покажува дека осаменоста убива исто колку и пушењето. И парадоксално, германската студија открива дека песимистите живеат подолго. Може би заради тоа што се поподготвени за реалноста. Но доколку би го споиле нашиот балкански дух и социјална топлина со дисциплината и умереноста на сините зони, дали би можеле да ја претвориме долговечноста од статистика во стил на живот? Воздухот е катастрофална, луѓето се катастрофални, начинот како се исхрануваме е катастрофална, водата е исто катастрофална, everything is катастрофална. Значи не е ништо исто. Различно се исхранувале, различно имале целото детство, различна храна. Да. Се било многу поразлично и мислам дека тоа многу афектира зашто се сега поздравено се. Дали имаш некоја формула што ќе ти го продолжи животот за плюс 10 години, пример? Што мислиш дека ќе ти го продолжи животот, ти го продолжуваш животот? Да пијам секој викенд. Ја мислам дека тие што се чуваат помалку живеат. А се чувате вие конкретно? Мислам најубаво треба да се патува. Да го видат светот. Се хранам здраво, да вежбам. Здрави навики. А го правиш тоа, го практикуваш? Да, колку што можам. Секој ден да се смееш. Не знам, да се сложувам со неа. Радоста, да се радуваш на внучиња, да прошеташ, вака млади лица да видам кој што сте сега полни со желба, со ентузијазам, тоа го продолжува животот. Балансот. Балансот во се. И во стрес, и во одмор.